Историски прв меч во Штип под рефлектори, публика во приличен број која, иако накисно поројниот дожд, сепак не зажали. Видоа четири убави голови и беа свидетели на убави акции, досуден пенал, погодена статива. Брегалница уште во првиот обид успеа да постигне гол за рано водство. Се играше 10-тата минута, кога по еден продор Ристовски додаде до Наумов, кој во казнетиот простор на гостите успеа да ја прими топката, да ги измами своите чувари и идеално да го запосни Горан Здравков. Капитенот на Брегалница силно биеше и ја погоди мрежата на немоќниот Пашовски. Водство на Брегалница од 1:0 за голема радост и кај играчите и кај навивачите на Брегалница. Играчите на Пелистер не се исплашија од ова водство, напротив, почнаа да го загрозуваат голот на Брегалница. Во 12-тата минута Дарко Стојанов ја исфрла топката речиси од самата гол линија. Во 18-тата минута гостите рекламираа пенал, наводно поради игра со рака на Стојанов, но судијата Ставрев не суди ништо. Во 33-тата минута Трифуновски има 100-настотна шанса Пелистер да израмни, но бие над празниот гол на Брегалница. Конечно во 39-тата минута судијата Ставрев досуди пенал за Пелистер по наводното играње со рака на Далчевски на самиот раб на казнетиот простор. Интересно, пеналот дојде по интервенција на дополнителниот судија кој стоеше зад голот на Брегалница, без да има сигнализирање од линискиот судија. Сигурен реализатор на најстрогата казна беше Илиовски за израмнување на резултатот на 1:1. Во вториот дел играта продолжи во ист стил, офанзивно со напади и кон едниот и кон другиот гол, но до промена на резултатот дојде во 66-тата минута. По изведениот корнер за Пелистер највисоко скокна Бојовиќ и со глава ја пласираше топката во мрежата на голманот на Брегалница Ристовски за водство на Пелистер од 2:1. По само 3 минути, нововлезените Илиќ и Костадинов кај Брегалница ја матираа одбраната на Пелистер. Илиќ извонредно центрираше и едноставно го гаѓаше во глава Костадинов, кој речиси по првиот контакт со топката постигна гол за израмнување на резултатот на 2:2. Последната шанса за постигнување на гол ја имаа гостите Пелистер, откако Силва упати центаршут, а Илиевски стрелаше само во стативата на Брегалница. Сѐ на сѐ, убава фудбалска претстава во несекојдневен ноќен амбиент и кој влегува во фудбалската историја на Штип како прв меч под рефлектори. Реванш средбата помеѓу Пелистер и Брегалница ќе се одигра на 17 април.